Речиси седум месеци луѓето од избирачките одбори ги чекаат надоместоците за локалните избори поради блокирани 11 општински сметки, а сега пари ќе добијат на тој начин што од државниот буџет се издвојуваат дополнителни средства од 1 милион и 800 илјади евра. Со оглед дека за локалните избори беа определени и веќе потрошени 9 милиони и 700 илјади евра, сега сумата достигна речиси 12 милиони евра. Во делот на исплатата на членовите на комисии кои што беа дел од комисиите во избирачки места, владата пред две недели донесе одлука со која што се доделуваат дополнителни средства до ДИК за исплата на овие членови на комисија. Државната изборна комисија по седницата на 12 мај потврди дека нивната одлука за доделување на финансиски средства на 11 општински изборни комисии е донесена врз основа на заклучокот на владата од 29 април, со што се овозможува исплата на заостанатите надоместоци за изборните органи во општините со блокирани жиросметки. Од ДИК велат дека за да им го реши државата проблемот на општините со блокирани сметки, барале помош од други институции. Отворени се наменски сметки за да и овие пари на општините не им бидат земени од извршители. Вкупниот износ од 107 милиони 201 илјада 924 денари наменет за општините Арачиново, Делчево, Струга, Пехчево, Тетово, Кривогаштани, Василево, Желино, Гостивар, Врапчиште и Зрновци е обезбеден од буџетски средства на државата по претходно поднесени барања и ургенции до Министерството за финансии од страна на ДИК за доследно почитување на член 88 став 5 од Изборниот законик. Средствата се префрлени на посебни наменски сметки на општините за изборни активности, за да се гарантира нивна реализација за исплата на надоместоците на избирачките одбори и општинските изборни комисии и покрај општинските блокирани жиросметки. Општина Тетово, која е една од локалните власти што не исплати надоместоци, не одговори каде отишле веќе предвидените средства за исплата. И од новиот износ кој ќе го добијат на наменска сметка, оваа недела немаше исплата за ангажираните лица. Секретарот на Општинската изборна комисија за Телма испрати кратка порака со тврдење дека го направиле последниот административен чекор за да стигнат парите до сметките на граѓаните, односно доставени се налози до трезорскиот систем на Министерството за финансии. Од друга страна, Општина Тетово и градоначалникот Билјал Касами токму оваа недела се пофалија дека е потпишан договор со синдикат за зголемување на платите на општинската администрација за 7% веќе од следниот месец.